Благодарам. Почитувани колеги, почитувани медиуми, јас ќе кажам една работа, едно моје мислење, а врз основа на она што беше изнесено од колегата Трајко Велјановски. Многу е чудно што ја сменило одлуката на обвинителството, кое што истите овие 4 наводи, вклучително СМС пораки, ги имало на располагање од господинот Трајко Велјановски уште во ноември 2017 година. И во јануари 2018 година одлучило, врз основа на тие СМС пораки, дека нема основа за обвинение. Сега, врз основа на истите пораки кои што им биле на располагање, една година покасно гледаме дека има основа за обвинение за тероризам. Што значи тоа? Тоа значи дека во изминативе година дена некој од политички побуди или можеби други побуди влијаел на обвинителството да го смени својот став. И оние материјали кои што претходно ги оцениле како несуштински и немање на основа за обвинение за тероризам, денес да ги квалификуваат како обвинение за тероризам против пратеникот Трајко Велјановски. Тоа покажува дека правната држава е подредена на политичката волја, која што во моментов се одликува со политички прогон врз политичките неистомисленици. Ние денес во собранието расправаме по 8 пат за одземање на мандат на пратеник и ниеден од тие 8 пратеници не бил дел од владеачкото мнозинство. Тоа значи дека власта го користи владеачкото мнозинство во собранието на Република Македонија, но исто така и специјалното јавно обвинителство и државното обвинителство да врши селективна правда и да врши прогон против неистомисленици кои што доаѓаат од редовите на опозицијата. Она што вчера можевме да го видиме е дека не само што притворот се определува против политичките неистомисленици, туку власта во спрега со обвинителството и казнено-поправните установи го користи притворот и за малтретирање, за тепање и за понижување на оние кои што ќе бидат притворени, и притворот е претворен во казна. Притворот денес во Република Македонија не се користи како мерка на предпазливост, туку како мерка на казнување, тепање и понижување на политичките противници. Затоа сметам дека ваквата селективна правда, ваквото мешање на собранието во судството, кое што веќе е направено со законот за селективна амнестија, и гледам дека таа селективна амнестија кај некои колеги пратеници предизвикува и селективна амнезија. На некои моменти се сеќаваат од 27 април, а на некои моменти сакаат да ги заборават, бидејќи се однесуваат на пратеници кои што прифатиле под притисок, уцена, понуда или што и да е друго, да гласаат за проектите кои што изискувале двотретинско мнозинство во собранието на Република Македонија. Значи, ако Трајко Велјановски бил против одреден проект и ја следел волјата на народот и не гласал за одреден проект на господинот Заев кој што барал 2/3 мнозинство во собранието, значи дека по автоматизам е виновен, треба да му се одземе имунитетот и треба да оди во притвор за да биде понижуван и притворот да се користи како казна против него. Тоа го видовме и со други колеги пратеници кои што, да биде ситуацијата уште подраматична, беа однесени во притвор и беа земени од дома без воопшто оваа комисија да расправа. И кој треба сега кривично да одговара за тоа? Или нема кривична одговорност после законите за селективна амнестија? Затоа сметам дека ова се политички мотивирани случаи. Зошто? Бидејќи власта во изминативе 4, 5, 6 месеци покажа дека освен менување на устав и на име, ништо друго не може да смени на подобро. Не е сменета економијата на подобро, не е сменето правосудството на подобро, ниту образованието, ниту здравството, ниту корупцијата, ниту непотизмот се сменети на подобро. И сега власта под жестока критика за непотизам, за корупција, за тендери, за вработувања, за лошо здравство, за несигурност во главниот град, бара начин
како тоа да го покрие. Како ќе го покрие? Така што во собранието ќе предизвика дебата и наместо за економија, за животна средина, за непотизам и за корупција, ќе се расправа за опозицијата и политичари од опозицијата, кој треба да биде виновен, кој треба да биде притворен, кој треба да биде осуден, и јавноста, наместо да разговара за реалните потреби и очекувања кои што власта ги ветила, јавноста ќе разговара за тоа кој обвинет, осомничен или притворен дал исказ или бил предмет на физичко насилство во притворските оделенија. Затоа сметам дека ваквите однесување на власта воопшто не се круна за едно демократско однесување. Земја која што очекува да отпочне преговори за членство со Европската Унија не може да биде земја во која што двајца поранешни министри се ставени во притвор само за да бидат натепани и понижени. Притворот треба да биде мерка на предпазливост, а не мерка за малтретирање на политичките опоненти, без да се навлегува во тоа дали некој од нив прекршил или не прекршил одредени закони во однос на действувањето на претходните функции. Затоа, моето мислење е дека собранието треба добро да размисли дали со расправите и со политички нарачаните од земање на имунитети на пратеници и прави услуга на државата. Може би некој смета дека краткорочно од тоа ќе се направи услуга на одредена политичка партија. Но не се прави услуга на државата, бидејќи ако ова стане пракса, тогаш тоа значи дека ваквото однесување ќе се повторува и во некои следни или после некои следни изборни циклуси и нема воопшто да не донесе до некои подобри резултати во политичката култура, во намалувањето на поларизацијата во општеството и во воспоставување на повисоки стандарди за владењето на правото. Моето мислење е дека обвинителството работи по политички нарачки и дека ова е политички нарачан случај со цел власта да ги прикрие своите неуспеси. Власта нема друг начин како да ги прикрие неуспесите, освен да создава поголеми теми и побитни за медиумите теми од реалните теми и потреби кои што граѓанинот очекува да му бидат удоволени согласно ветувањата на владата и на градоначалниците. Затоа, почитувани колеги пратеници, јас мислам дека собранието ќе покаже поголем дигнитет и сега и за воиднина, доколку последна ваква сериозна и озбилна расправа и размена на аргументи ги надмине притисоците и нарачките на политичките партии на власта и донесе совесна одлука за неодземање на имунитетот, кој што се бара да се одземе врз основа на нарачан политички прогон. Благодарам.